А во градот на јаболката, Ресен, се одржа еден несекојдневен јубилеј. Приказната ја има нашата Лешник. Да ви честитам, сакам прво за успехот, дај Боже сѐ да се остварува. Здраво, миле. Кажувајте сега за каков... Тргни раката да не ти ја исечам. Кажи за каков јубилеј се работи. Па, еве, како што може да видите, оваа дупка е четврт век е тука во нашиот град и, да не кажам, од самото осамостојување на Македонија. Оваа дупка претставува, значи, еден символ на, покрај јаболкото, значи, претставува уште еден символ на овој прекрасен град. Па таа е радост за најмалите кога е вака полна со вода. Си доби и свое име, значи, ја викаат Македонка, пошто личела на Македонија. Освен тоа, оваа дупка има и исполнува и желби. Не знам дали знаете. Еве, баш пробајте. Еве ви една паричка, фрлете ја паричката. Леле, де, молам ти се, де, молам ти се, дај да побрзаме уште една работа да прашам, ама немам сила, едва стојам. Ама за бебето, те молам, еве, морате во источниот дел. Промашив! Ајде кажете, ќе ја попунувате дупката или не? Па нормално, па таа дупка е веќе втор мандат во мојата програма. Јас сега чекам да распишат локални избори, за, нели, да стварно да почнам со пополнување на сите дупки темелно од таму до таму. Добро, тоа е сѐ. Не, не, тоа не е сѐ. Јас во мојата програма имам и многу други работи. Например, Значи, тоа е сѐ. Кога кажам дека тоа е сѐ, тоа е сѐ. Интервјуто завршува кога кажам тоа е сѐ, така ли е?